На репертоарот на Битола Шекспир фестивал своја изведба синоќа имаше Казак драмскиот театар од Караганда, Казахстан, со претставата „Хамлет Стапица“. Според уметничкиот директор на театарот Дунај Испаев, ова е нивно прво гостување во Македонија, а публиката имаше можност да види претстава која е нова на нивниот репертоар. Работена е по оригиналниот текст на Шекспир со сценска адаптација на режисерот. Страна очень дружелюбна. Многу сме среќни дека сме во вашата земја, која што е многу пријатна. Нас пригласили сюда. Благодарам затоа што не поканивте овде. Вчера вы, наверное, посмотрели наш спектакль. Вчера, веројатно, некој го ја гледаше нашата претстава. Нам интересно вот ваше мнение. Нам ни е интересно да го слушнеме и вашето мнение. А наш театр, Како ви се покажа, како ви изгледа во нашиот театар? Наш театр сейчас, в каком в этом профессиональном уровне находится наш театр? Во каква насока се движи нашиот професионален театар? Сакаме да слушнеме и ние малку нешто од вас. Вчера спектакль, по моему мнению, И вчера претставата, по мое мислење, мое мнение, было много импровизационных моментов. Имаше многу импровизациски моменти. Потому что вот есть такое понятие. Затоа што има такво разбирање. Вы все знаете, да, что сцена замулёвана, это пропитана Дека сцената како да е замаглена. Энергетикой хороших профессиональных артистов. Од енергија на различни професионални актери. Вечерва на фестивалската програма се две претстави: „Сонот на летната ноќ“, куклена претстава од театарот Букурешт, Романија, кои се првпат на фестивалот, и постојаните гости и поддржувачи на фестивалот, компанијата Лит Мун со изведба на „Ричард Трети“, во која настапуваат четири актерки. Во четврток ќе биде изведена монодрамата „Макбет“ од актерот од Словачка Петер Чизмар. One of our main purposes we Една од нашите задачи што ја имаме во театарот е негуваме тоа да ги разбиеме предрасудите за тоа дека куклениот театар е само за деца. I think that this is a very significant Мислам дека ова е значаен фестивал во овој регион и дека е апсолутно важно тој да продолжи да се одржува. I show to tomorrow. Ќе се претставам со монодрамата „Макбет“. Сакам да кажам дека режисерка на претставата е Клаудија Розин, која е од Полска, меѓутоа живее во Англија и има напишано книга која што и се занимава всушност со она што го презентира во книгата, која се вика „Моќта на моментот“. Во овие 12 дена на битолската сцена ќе поминат околу 100 интернационални актери и за крајот на фестивалот се предвидени две домашни изведби: „12-тата ноќ“ во изведба на Струмичкиот театар и „Сонот на летната ноќ“ на Театар Комедија од Скопје, со што ќе биде спуштена завесата на ова јубилејно петто издание на Битола Шекспир фестивал.